311 домаќинства со едно или повеќе деца со попреченост и 94 згрижувачки семејства ги добија субвенциите за струја. На овие семејства наеднаш им се префрлени субвенциите за март, април, мај и јуни. Наеднаш се префрлени средствата за месеците март, април, мај и за јуни. Доколку префрлените пари го покриваат износот на сметката за електрична енергија, остатокот се пренесува за следниот месец и на сметката е евидентиран како претплата. Велат од Министерството. Во тек е аплицирањето за две програми за финансиска поддршка. Првата е поддршка за ранливи потрошувачи на електрична енергија за оваа година, за домаќинства со едно или повеќе лица со тешка или длабока интелектуална попреченост. Финансиската поддршка изнесува 1000 денари месечно во текот на 12 месеци преку намалување на сметката за потрошена електрична енергија. Втората е за набавка и вградување на инвертер клима уреди за домаќинства кои ги исполнуваат условите утврдени во јавниот оглас. Вкупно се обезбедени 170 милиони денари за реализација на оваа мерка, од кои 120 милиони се за домаќинствата со ниски приходи и 50 милиони денари за домаќинствата чиј единствен приход е пензија.